Херојите и личната омраза доведуваат до навистина абсурдни ситуации. Во стилот речи од речи, градоначалникот на Куманово ги доведе советниците во незавидна ситуација, ставајќи ги пред свршен чин. Еднаш да гласаат за змија, а по години и пол за магаре. Кој е за? 32 едногласно, благодарам. Констатирам дека со 17 гласа за, 15 против, нема воздржани, усвоена е предлог одлука за суспензија од примена на детален урбанистички план за дел од урбан блок 48. Иако тој бил наполно свесен што подпишал и какви објекти се предвидени во дупот, изгледа не сватил кому всушност му овозможува да гради. Кога веќе разбрал, тогаш пупу не важи. И тие што до вчера возеа таксија, сега се најбогати луѓе во градот. Па јас овде јавно да прашам, кој е УПМ груп? Но вака не. На еден да му се стемни, на друг да му се раздени. Единствените на кои ќе им падне мрак на очи се кумановци, оти се неговиот дуб. Имало пресметан урбан хаос, а сега без него, непресметана, ама милионска очтета за која тие ќе платат. Од джебот на прилепшани пак се фрлаат пари на лоши навики, ама барем за дружење. Главно собиралиште е во Прилепскиот водовод. Од друга страна пак трошите 40.000 денари за кафе кујња. Тоа се 50 кила кафе месечно, 12.500 кафиња за во месецот. Па ги преоптоваривте кафе куварките, имајте малку милост. По 20 кафиња дневно за секој вработен. Од толку кофеин се качува притисокот, а тој во Карпош и онака е постојано висок. Политичката нетрпеливост е во нагорен тренд, а главниот лик кој што ја прави драмата е веќе докажан на даските кои живот значат. Слушај, глумецу, престани да глумиш овде на говорница. Да ни се подкрваш, да ни се подкрваш на прсти и да се дереш овде. Не си у театар. Ова е беспреседан, бе долу, како беспреседан? Не се креве на прсти и не се дери. Што ти е преседан? И не драматизирај. А што не е глумец, што е? Не знам дека е дзидар, глумец е. Тој ми е колега советник тука, не? Колега советник по занимање глумец. Таква улога никогаш не би му била доверена на колегата од Кавадарци. Тој никако не успева да се сконцентрира и да испука цела една реченица без да утне. Оти тешко дека парастос може да се третира како момент за забава. Тука заедно со Баташани, со Кавадарачани, со повеќе нашите пријатели и со политичките партии заедно да го прославиме овој ден. Тоа што се чествува е историја, ама во Свети Николе, таа се судира со политиката оти се инсистира на цело име и презиме, а не на скратеници и на половични форми. Нашата партија го носи името ВМРО ДПМН. Почитувајте го тоа. Ако ВМРО ви е свето нешто, не го прерипнувајте. Силно нека чука во вас, во секој од нас. Ќе ви реплицирав, ама од должна почит не реплицирав колку ни е свето. Префиксот ваш колку ми е свет и зошто не го користам за да не го сквернавам. И на крајот, после се работи само за гола политика преку која во предизборието сите се борат за истата цел. Едните за место под сонцето, а другите да се спасат од нив. Ни се стемна овде од вашите глупости и небулози. А за пратеници може ќе ве клатна листата. Кажете, ќе ви поможиме, нема толку стануваме. Да, и ќе куртулиме. И на вистина, на многумина треба да им се помогне. Ама не вака, оти е птен себично. Битола да се куртули, само Скопје да биде зијано.